ангажираат во делот на имплементацијата на Конвенцијата за правата на детето. Во овој 30-годишен период невладините организации, односно цивилните организации, има, би рекол, исклучително важно значење во делот на остварувањето на правата на детето и имплементацијата на конвенцијата. Невладината организација Меджеш е една од водечките репрезенти во остварувањето и имплементацијата на оваа конвенција и се надевам дека она што во изминатиот временски период го имаше направено ќе продолжи со истиот интензитет. Таа не е само невладина организација, туку и иницијатор и имплементатор, меѓутоа е и организација која што со визија во делот на остварувањето на правата на детето. Ќе го слушаме алтернативниот извештај за правата на децата, за сите активности кои што се реализираат во делот на Конвенцијата за правата од основачот, извршниот директор на Мегеш и магистар Драги Змијанци. Повелете. Почитуван академик Камбовски, почитуван Лазар Нане, Драги Целевски, Дејан Мицковиќ и Тања Кирекова, почитувани присутни. Она што пред да говорам за ова што го ми најави Лазар Нане, сакам да се заблагодарам за директната поддршка од Драги Целевски, народниот правобранител, и Дејан Мицковиќ од Правниот факултет за нашата иницијатива што одржа две јавни расправи во Собранието на Македонија за заеднички одгојно-родителски поразни. Во една емисија говорев дека ова когаш тогаш ќе се случи многу брзо, ако не во овој парламентарен состав, во следниот парламентарен состав, затоа што е неминовно да се случи и мора да се случи, ако се поведуваме од принципот на најдобар интерес на детето. А сега да се вратам на темата за која сум повикан, за значењето на алтернативниот извештај за правата на детето по повод 30 години од усвојувањето на Конвенцијата за правата на детето, примена и понатамошни предизвици. Имено Македонија има превземено обврски дека во согласност со член 44, како што кажа Тања, од Конвенцијата ќе поднесува до Комитетот при Обединетите нации за правата на детето иницијални периодични извештаи за примена на Конвенцијата и мерки кои ги има усвоено, а придонесува за остварување на правата и напредокот за нивното спроведување, што е многу важно, особено спроведувањето. Комитетот со цел да добие покомплетна слика за состојбата со правата на децата во една држава потписничка на оваа конвенција, дава можност и ги поттикнува граѓанските организации да изготвуваат алтернативни извештаи или уште попознати како извештаи во сенка. Не помалку важни. Во овие извештаи граѓанскиот сектор дава свое видување за ситуацијата на детските права, кои доаѓа директно од нивната работа на терен со конкретни случаи, каде точно може да се идентификува начинот на остварување на право на едно дете, одредени повреди, оспорување или загрозување, како и постапување на надлежните институции кои имаат ингеренции во врска да создадат услови за реализирање на овие загарантирани права на секое дете кое се наоѓа на територија на една држава потписничка на конвенцијата. Токму затоа, на иницијатива на првата детска амбасада во светот Мегеши, на 13 ноември 1997 година, ја формиравме Македонската национална коалиција на граѓански организации за заштита на правата на детето, со седиште и секретаријат на детската амбасада Мегеши. Коалицијата е оформена со цел подобра заштита на децата и нивните права, како и најдобро да одговори на барањето на Комитетот за правата на детето при Обединетите нации. Оваа коалиција го подготвува и го презентира пред Комитетот за правата на детето при Обединетите нации алтернативниот извештај за состојбата на правата на децата во Република Македонија кон периодичниот државен извештај. Кратка историја. Конвенцијата за правата на детето беше усвоена од Генералното собрание на Обединетите нации на 20 ноември 1989, 30 години од денешниот ден, стапи на сила на 2.9.1990 година. Правата зацртани во конвенцијата ги дефинираат универзалните принципи и норми за статусот на детето. Денес сѐ повеќе станува јасно дека владите сами не се во можност потполно да ги обезбедат детските права без учество, активно учество на граѓанското општество воопшто, и во оваа насока граѓанските организации играат фундаментална улога во спроведување на Конвенцијата на правата на детето во пракса. Тоа е една од причините плюс кои направија Конвенцијата за правата на детето денес да стане најшироко почитуван интернационален меѓународен инструмент со чии принципи се согласуваат сите земји освен две. Македонија пристапи кон Конвенцијата за правата на детето во ноември 1993 година. Со цел да се унапреди спроведувањето на Конвенцијата за правата на детето, беа создадени посебни протоколи кои државата кои ги ратификувале треба исто така да известуваат и одат кон спроведувањето на истите. Факултативниот протокол за Конвенција за правата на детето за трговија со деца, детска проституција, детска порнографија, беше усвоен во Њу Йорк 25 мај 2000 година, а ратификуван од страна на Република Македонија на 17 октомври 2003 година. Факултативниот протокол за Конвенцијата за правата на детето на инволвираност на децата во вооружени конфликти беше усвоен во Њу Йорк 25 мај 2000 година, ратификуван од страна на Република Македонија на 12 јануари 2004 година. Согласно со член 118 од Уставот на Република Македонија, меѓународните договори што се ратификувани согласно со Уставот се дел од внатрешниот правен поредок и не може да се менуваат со закон. Првиот извештај за состојбата за правата на детето, државата потписничка мора да ги поднесе 2 години по ратификување на конвенцијата, понатаму извештаи се бараат секои 5 години со можност за дополнителни извештаи за меѓупериод доколку е тоа потребно. Сите извештаи ги разгледува Комитетот за правата на детето при Обединетите нации, кој се состанува неколку пати годишно во Женева. Откако комитетот ќе ги добие државните извештаи, понатаму бара пишани информации од невладините и меѓувладините организации. За Комитетот на правата на детето при Обединетите нации особено се важни барани доверливи информации од областа каде државниот извештај не дава доволно објаснувања и од области кои не се опфатени или по мислење на членките на коалицијата се опфатени, но не се целосно точни. Исто така треба да му помогнат на комитетот да добие јасна слика за тоа дали извештаите ја прикажуваат реалната ситуација на децата и да стекне алтернативен поглед за владиниот извештај, да постави приоритети и да ги одреди клучните прашања до владата. Следуваат препораки од комитетот, државата треба да ги исполни до наредниот иницијален извештај. За време на прелиминарната средба, Комитетот за правата на детето ги зема предвид сите важни информации добиени од граѓанските организации. Потоа, за пленарната седница комитетот ги повикува претставниците на владата да одговорат на одредени прашања, но исто така и повикува еден по двајца претставници од невладини коалиции кои доставиле извештај. На крајот од дијалогот, комитетот ги подготвува клучните гледишта и препораки до владата. За време на прелиминарното заседание, членовите на комитетот подготвуваат листа на прашања кои се доставуваат до владите. Од владите се бара да одговорат на овие прашања писмено. Улогата што имаат граѓанските организации се гледа и во следново. Во случај состојбата во земјата да е сериозна, со ризик да продолжи и се влоши, Коалицијата за правата на детето може да побара итна постапка од Комитетот за спроведување на одредени проблеми во пракса. Тој може да ја посети земјата, се мисли на комитетот, и да ја префрли комуницацијата на некој друго тело во Обединетите нации, односно од владата да побара дополнителни информации за состојбата. Владата има време да одговори пред постапката на комитетот да стане јавна. Комитетот не одговара на индивидуални случаи. Се подготвуваат овие извештаи, за подготовка на овие извештаи не беше така лесен процес. Покрај координација со сите граѓански организации кои се вклучени во Македонската коалиција за правата на детето, потешкотија претставуваше да се одбере за што најмногу треба да се алармира, со оглед на бројни проблеми во однос на имплементација на правата на детето во Република Македонија. Оваа година Конвенцијата за правата на детето ја слави својата 30 годишнина. За жал, во Македонија и покрај бројните обиди за подобрување на правата на децата и бројните законски измени и дополнувања, сѐ уште правата на децата не се во целост заштитени. Во одредени случаи тоа е поради законски пропусти, но во одредени случаи каде постои добра законска рамка, се случува пропуст да настане при спроведување на законот во пракса. Алтернативниот извештај се заокружува со препораки кои ги даваме како коалиција со цел подобро остварување на правата на децата преку целосна имплементација во водечките меѓународни документи кои ги дефинираат правата на децата. При подготовка на алтернативниот извештај беа преземени повеќе активности: анализа на реалната документација и статистика, организирање и спроведување на интервјуа, организација и спроведување на фокус групи со деца и со млади, сублимирање и анализирање на податоци што ги собираат организациите како дел од нивната секојдневна работа, спроведување конкретно истражување и анализа на резултати добиени од истражувањето и идентификување на примери за добра пракса. Структурата на извештајот е составена од воведен дел во кој се прикажуваат главните наоди од спроведеното истражување, опишана е методологијата што е користена при собирање на податоците, како и при подготовка на извештајот, како и најважните предизвици, сознанија, препораки кои произлегуваат од спроведувањето на мониторингот, набљудувањето. Најважните наоди добиени во текот на процесот се представени во главни заклучоци и препораки кои Коалицијата на невладини организации за правата на детето се надеваат и очекуваат дека ќе бидат поидовна основа за креирање политики и стратегии на Македонија во насока на подобрување и на почитување на правата на децата, унапредување на добробит на децата и креирање на општество во кое децата ќе имаат целосно учество во општествените текови кои се од нивен интерес. Македонија е една од ретките земји во светот која во 2010 година имаше детска делегација во Женева. И пред членовите на Комитетот за правата на детето, две деца го бранеа детскиот алтернативен извештај, подготвен од деца. Ова е ретка можност на детско учество во креирање на препораки од страна на децата, кои Комитетот при Обединетите нации ги упатува на Македонија за подобрување на состојбата со правата на децата. Благодарам. Благодарам, Драги, се надам дека во наредниот период, тоа се очекувањата, меѓутоа ќе продолжи со